Социјалдемократите и ВМРО-ДПМНЕ и денеска не жалат критики за нивните претседателски кандидати. На сметка на Стево Пендаровски и Гордана Силјановска-Давкова, тие денеска одржаа пресконференции, оквалификувајќи ги како несериозни, односно личности со кои државата нема иднина. Она што го нудат ДПМНЕ и Силјановска е да се откажеме од иднината, од надежта, да се изолираме и да се збогуваме со секоја вистинска и суштинска промена за подобро утре. Силјановска-Давкова ревносно ги спроведува политиките на ДПМНЕ, на блокади и кочење на европскиот пат во Македонското собрание. Застанува директно против договорот од Преспа и на преговарачката рамка за влез во Европската Унија. Толку јасно. Граѓаните гледаат дека Силјановска е реприза на Иванов. Има ли некој кој сериозно го сваќа Стево Пендаровски? Пендаровски нема еден став кој го кажал и задржал. Додека власта на СДС и ДУИ зад сцена преговара со Бугарија, Пендаровски глумеше патриот и ја замајуваше јавноста. Пендаровски тврдеше дека никој од бугарска страна не барал промена на Уставот на Македонија. Тој отиде и чекор понатаму и кажа дека е вон памет да се разговара за било каква промена на устав или анекс на договорот со Бугарија.